Пред неколку месеци добив покана од Украинското здружение на студенти на философија да се појавам како клучен говорник на нивната редовна философска конференција која што беше под назив Нови поколенија. Тоа е значи името на организацијата или здружението. Овие млади студенти философија се обидува да го прошират говорот многу пошироко од контекстот на војната. Се обидува да креират, да створат нешто убаво, интелектуално битно, нешто што е вон стандардните предикаменти. Затоа сакам сите да ги замислиме овие идеи вон само прославувањето на нивниот придонес не е само за сочувување на мирот, бидејќи тоа е далеко од нивната можност да можат да воспостават мир, ако сме искрени, но на чувањето на идејата за мир и за еден плодовен и успешен придонес за крај, слава на Украина и украинците. Она што ме плаши е што дека не смееме да дозволиме нели битката за Европа не може да остане само на Украина. И затоа ете од оваа говорница апелирам дека навистина европските држави мора да се обединат, бидејќи во спротивно падот на Украина ќе значи и така веќе деструкција на економски план на Европа, но ќе значи можеби и крај на Европа и на новите европјани. И затоа секогаш велев дека нашето општество многу е мало, но колку што можеме и благодарно себе и до господин Джабер Дерала и за сите овие активности кои се преземаат, да на некој начин апелираме на нашето општество да се зголеми таа поддршка и да се зголеми помошта која ќе се даде на украинскиот народ, бидејќи една година од војната значи не само деструкција на инфраструктура, не само губење на човечки животи, туку и далеко сежно губење на материалните и човечките ресурси на земја како Украина. Многу пати низ историјата таа почва уште од 4000 години пред наша ера било мост, каде што се случувале главните битки и пресврти од која што зависела денешната иднина и Европа која што ја гледаме. Денес не може да се исклучи можноста за руско иницирање на нови кризи на Балканот и ќе се обиде Руската Федерација да отвори нови бројни политички и безбедносни прашања и на Балканот и во Европа и на тој начин да го дефокусира вниманието. Состојбата во Босна и Херцеговина е толку комплицирана, што се уште постои страв дека може да биде новото балканско буребарут. Победата на европските сили во Босна и Херцеговина е добра вест за Балканот, но проблемот останува бидејќи Република Српска е под отворена врата за руски продор и влијание. Црна Гора и бројните политички непознаници таму создаваат неизвестност, иако таа држава е земја членка на НАТО. Косово не е оправдување за како што велат грешната политика на меѓународната заедница и барање оправдување за ова што денес ни се случува. Косово не е монета за подкусурување и од неизе треба да изградиме заеднички како добро соседи, стабилна држава со која сите економски ќе соработуваме без политички таа тема да истата се злоупотребува. Во однос на победата на Украина, особено е важно сите членови на коалицијата, сите земји членки на НАТО да продолжат со војната помош со вооружување и опрема пред се од Соединетите Американски држави, Велика Британија и другите западни земји, за на крајот да победат западните европски демократи.
за жал со оружје, но на крајот Украина е таа што ја брани собствената територија. Нужно е потребно да ја подржиме политиката на поддршка на нашата држава за Украина, но ние имаме проблем дома. Особено имаме проблем со малите путиновци, кои се сериозен проблем за креирањето на јавното мислење и се посебно силни кога се зад тастатурата, кога едноставно не повикуваат да не продаваме лажни вести и патриотизам, но напротив, и Македонија се брани во Украина и затоа ние здружено, малите путиновци кои сте овде меѓу нас и на Западниот Балкан, треба да ги победиме и тоа само со вистината. Украина ќе биде победникот, без сомнение. А Русија, не и на Русија треба да се воочи тоа. Помина цела година од кога Русија брутално е нападна Украина. И покрај ужасите кои што Русија им ги нанесува на украинците, цела една година лудило Украина, секако на крајот ќе излезе победник. Таквата брутална агресија против Украина е и агресија против сите народи и општества во целиот свет, кои што обиваат да се подклетнат под агресорската моќ. Ќе со победата на Путин и со големи последици на рускиот народ, и тие ќе треба да ги сносат последиците и тоа долго време. Украинците ќе бидат победници за тоа што дојдовме до времето во историјата кое што ќе одреди нашиот курс и како човештво, и демократијата секако ќе победи со самата победничка викторија како Украина како нејзин симбол. Путин уште нема сватено дека светот го ја осудува неговата агресивна војна против Украина, дека ни тој, ни Русија нема ни пријатели, ни сојузници. И оние на кои што се уште ги смета за пријатели и сојузници, не смеат да се осмелат да дадат помош. И Путин не само што е поразен, туку и неговата диктатура ќе се сруши. Дека рускиот народ ќе заврши неговата ера, ера која што ќе се запамети како најтемниот период во поскората историја на Русија и извор на срам за рускиот народ следните неколку декади. Украина може и ќе ја добие оваа војна. Украинците се длабоко благодарни на сите свои сојузници и на сите миролјубиви држави во светот кои даваат поддршка. Повеќе поддршка сега ќе значи побрз мир и победа. Украинската формула за мир, која што е представена преку официјалните представници, се состои од 10 различни точки кои кога ќе се применат, ќе донесат сеопфатен, праведен и долгоречен мир во Украина, но и безбедност во целиот свет. Нема друг начин да се стави крај на војната закана на Русија за незините соседи и европскиот начин на живот, освен да се победи на војното поле во Украина. Оваа војна не е само за Украина. Бруталниот напад на Русија ја наруши глобалната безбедност и ги загрозува сите народи. Оваа војна мора да заврши со триумф на меѓународното право и повелбата на Обединетите нации. Правдата мора да се врати за Украина, за Европа и за целиот свет. Една голема историска вистина вели дека диктатурите тежнеат кон меѓународни конфликти и војни и дека се додека имате диктатура на вашата граница, огромни се шансите за конфликт. Тоа е така затоа што диктатурите во војна се во војна со својот народ и со своите внатрешни политички сили и кога внатрешната доминација целосно ќе се воспостави, режимот неминовно ќе побара конфликт кон надвор, за да одржи внатрешната воена состојба. Русија е без дилема диктаторска држава, ја владее тиранин кој планира да биде председател додека е жив, кој се избира на недемократски избори каде добива математички неверојатни бројки, убива политички противници, одржува олигархија која економски го поробува неговото население и медиуми кои сеат омраза и страф. Но да не ламентираме врстажните судбини на руските граѓани кога вистинските жртви во оваа војна и за оние за кои што треба денеска да говориме се украинците и нивната држава.
Илјадните цивили мртви, милиони бегалци, десети цилјади изгубени војници, стоти цилјади куќи и станови изгорени до темел, и уште кој знае колкави и какви последици врз ресурсите и животната средина во земјата се дел од точно немерливите последици од руската агресија врз Украина. Сигурен сум дека Украина со помошта на целиот слободен свет ќе победи во оваа војна и искрено се надевам дека никакви територијални одстапки нема да бидат дел од конечниот мировен договор. Не, украинскиот народ е кога го гледате од воен аспект страшни подвизи направи и се надмина себе си. Утринава го гледав еден белградски режисер Горчин Стојанович. Некој го праша дали би можел да направи филм или драма за ова што се правят украинците. Не вели. Драмската структура бара јунаци 1, 2, 3. Овде вика јунак е целиот украински народ. Не можете, вика, без тоа да го ваква војна да ја добиете. И тоа е, мислам, тој е само еден мал, еден сегмент од одно што го зборам за војната во која, за среќа, ние сме вклучени преку НАТО структурите. Меѓутоа, мислам дека сме вклучени во некои сегменти кои се и невидливи. Дали не сакаме да ги видиме? Ние многу помагаме во обновата на срушената украинска инфраструктура, особено кај она што го велиме електростопанство на напојување со струја, која е тешко погодена. И тоа ме прави горд. Од друга страна, не ме прави горд фактот што, ајво, додиме на оној друг пропагандно-психолошки сегмент, затоа што мојата земја, мојот народ покажа голема кревкост во однос на тоа како се поддржува една оправдана војна. Тоа го покажува статистиките, јас не го измислам. Ако чувствуваме сир, што тоа значи, како тој наратив е тука толку длабоко вкоренет, што и последна година обстојува во еден срамен процент. Мислам, еве, ние може би јас се сретнувам со такви луѓе, може би другите луѓе се сретнуваат со поинакви луѓе. Меѓутоа, тоа останува се уште. Се уште е присутно. Ви кажувам, еден мој пријател новинар, пријател, ајде да речеме познаник, кога беше оние последните бомби, што се случија подмет лажни бомби во понеделникот, мислам дека беа. И вели, знаеш, тоа еве Западот како измислува пропаганди, тоа оно мало дете од 5 години оди на граница со Полска, Божем, тоа е снимено, тоа е лажно и така натам. Да, тоа е точно. Тоа го открија самите западни медиуми. Меѓутоа, 9 милиона луѓе излегло. Зар 9 милиони животи се лажни, што се иселиле? Но не зборам за оние што останале и кои секој ден ги трпат тортурите на една голема сила. И сето тоа ние не го видиме, не го гледаме, ние го заборавивме. Имаше една рубрика, постојано идеше со она музика, барем во првите денови. Сега не се спомнува, веќе со Украина се, добро е што постојат метеоролошки извештаи и барем ќе беа иначе последни, мислам, барем сега не се последни. Презе нашата човечка обврска е да застанеме и да го спречиме злото на Путин, без разлика на нашата етничка, верска или професионална или друга припадност. Ние од ова дистанца се спротиставуваме на Путиновото зло со нашето најсилно оружје. А тоа е пишаниот збор, говорењето на вистината, односно разобличување на дезинформациите. И покрај силната руска пропаганда, сепак сме сведоци на хероизмот на народот на Украина, кој буквално со голи раце, а подоцна и со оружјот како им пристигна од Западот, се спротиставуваат на тоа зло, жртвувајќи ги своите животи, само за да си ја зачува татковината, домот, достоинството и честа. А што би постоел животот, ако ја изгубиш честа? За разлика од украинските херои, животот на руболјупците, кои гинат во Украина, вреди колку една бунда. Црните руски вдовици ги гледавме на малите екрани, како му се заблагодаруваат на Путин дека добиле бунда како замена за животот на нивните мажи кои што загинаа во туѓа територија, борејки се за нешто што и самите не знаат. Тие што гинат во Украина, украинците, знаат за што загинаа, за слобода, а овие загинаа за една бунда. Тоа е толку поразително што дури е и жално да се коментира. Хероизмот на украинскиот народ потврдува дека слободата нема цена. Оно што мене лично особено ме погоди,
Освен ова, освен агресијата, руската агресија на врз Украина, беше и нешто што се случуваше кај нас, а и ден денес се случува. Тоа е ова ликувањето на туѓата несреќа, на човечките и материалните жртви што се случува во Украина. Кај овдешните путинолјупци, русофили, како и да ги кажеме. Дури истите ти бараат и братот Путин да употреби нуклеарно оружје, несвесни дека и тие ќе настрадат во една таква акција. И не можам да ги заборавам кога на објавените информации, вести со и фотографии од руските воени злосрца во Украина, од сликите на деца, настрадани деца, става хехенца. Значи тоа. И исто така да напоменам, особено што во делот од тие расисти препознав и мој пријател, или барем, како да ги наречам, не знам, Facebook пријатели, кој веќе тоа не се. И сега можам само да кажам дека се надевам на што поскоро не само не завршување на војната, не мир по секоја цена, него на што поскоро ослободување на Украина од рускиот окупатор, и посакувам секако да дојде тоа што побрзо, побргу, и да можам да седнам, да си отворам визер и да се земам карта до Киев или до Одеса. Толку од мене. Слава Украине!